Најмалку две лица ги загубиле животите, а уште седум се водат како исчезнати во страотните шумски пожари кои беснеат во Австралија. Вонредната состојба во најтешко погодената држава Нов Јужен Велс е на сила веќе втор ден поред, а надлежните посочуваат дека најлошото доправа следува. Примерката на Нов Јужен Велс, Гладис Бериџиклиан, предупреди дека смртоносниот биланс ќе продолжи да се зголемува во текот на денот. Unfortunately, what we saw yesterday were unprecedented fire conditions. As we stand today, there are more than 70 fires burning across the state, more than 40 uncontained, and at least 5 at emergency level. But what has been tragic in the last little while is the confirmation that 2 lives have been lost. There are at least 7 people unaccounted for, and I'm sorry to say that number can increase during the day. Повеќе од 1000 пожарникари се обидуваат да ги стават под контрола огнените стихии во Нов Јужен Велс со поддршка на повеќе авиони. Силниот ветер и температурите од 35 степени Целзиусови само дополнително го разгоруваат огнот, кој се шири во регионите зафатени со подолг период без никакви врнежи дожд. Шефот на пожарникарите во Нов Јужен Велс потврди дека од досегашната работа на спасувачите биле идентификувани најмалку 100 уништени куќи во пеколните пожари. We are expecting that number to climb and we need to prepare ourselves for that number to climb potentially quite significantly because there's lots of fire grounds and we know heavily impacted fire grounds where we simply haven't been able to get people in to undertake even an initial assessment. Медиумите пренесуваат информации за голем број луѓе заробени во своите домови, додека пожарникарите и спасувачите не можат да стигнат до нив заради силината на пожарите. Илјадници луѓе морале да се евакуираат, а пожарите уништија мостови, училишта и далноводи. Сепак, голем број од луѓето се обиколени од повеќе пожари истовремено кои беснеат насекаде околу нив и едноставно немаат ниту каде да бегат и им останува да се надеваат дека огнот ќе ги заобиколи. We're going to stay here. There's nowhere else where we can go. Really, the bushland's further down. You're going to run into it. If it burns out and goes around us, we should be right. Огромен проблем за пожарникарите представува фактот дека пожарите се шират на територија од околу 1000 километри, а во текот на вчерашниот ден во Нов Јужен Велс, во ист момент, 17 пожари имале највисок степен на опасност по животот на луѓето и нивните домови. Спасувачите предупредуваат дека временските прилики ќе останат неповолни во текот на целата наредна недела, но ништо подобро не се очекува и од летните месеци, декември, јануари и февруари.